Пороен дошти ја зафати Битола и околината, отежнато движењето на автомобилите во градот. Врнежите кои започнаа уште синоќи се со променлив интензитет. Според најавите од Управата за хидрометеоролошки работи ќе продолжат и во наредните неколку денови. Најпогодени од дождот се јужните и западните делови на Република Македонија, а од УХМР известуваат дека во текот на денот, во Битола се очекува да наврнат околу 50 литри на метар квадратен. Денеска до крајот на денот во Македонија ќе преовладува облачно време со повремени врнежи од дош на места проследени со ретки грмежи, пообилни врнежи ќе има во јужните и западните делови на земјава, каде се очекува да наврнат околу 50 литри на метар квадратен воден талог. Преку денот ќе дува слаб до умерен ветер претежно од северен и североисточен правец, повремено ветерот ќе се засилува, УВ индексот ќе има вредност 3, максималната температура денеска во Македонија се очекува да се искачи од 15 до 21 степен во битолското подрачје. Кон крајот на денот се очекува да има намалување на интензитетот на врнежи, но истите ќе продолжат и во деновите од викендот. Во текот на утрешниот ден ќе преовладува облачно време со повремени врнежи од дожд кои ќе бидат пообилни особено во јужните делови на земјава и ретки грамежи. УВ индексот утре во битолското подрачје ќе има вредност 4, а утринската температура, како што реков, значи ќе се спушти до 15, дневната ќе се искачи до 19 степени. Од петок, според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, не очекуваат и сончеви периоди, но повторно ќе преовладува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, кои локално ќе бидат поројни и проследени со грамежи.